Соба 610. Ова е насловот на новото дело на младиот писател од Тетово Јован Илиевски, кој со нетрпение чека да го промовира пред тетовци. Се работи за психотрилер, тематика блиска и до неговото образование, а инаку е негова петта книга. Јован ни раскажа накратко за што станува збор. Во блиска иднина излегува мојата нова петта книга, јубилејна. Многу сум радосен поради тоа, затоа што навистина сметам дека е крајно време да ја извадам од печат. Така да и во сет пандемија би било баш најдобро да читателите мои бидат удоволени со такво нешто. Книгата е психотрилер. Се работи за психичко расстройство на ликот главен. Тука имам в моментното психологија, защото е мојата идна професија, но има и елементи на мистерија и се надевам дека читателите ќе уживаат исто како што и уживале во Сенки на полнач, затоа што има слична магија. Илиевски сака достоинствено да ја реализира промоцијата на новото дело и се надева дека условите нема да бидат пандемиски. Промоцијата се надевам дека ќе биде во услови без ова пандемија, затоа што, како што кажав, навистина сакам да ја дочекам достоинствено, како што и личи, како што и другите заслужуваат, да направиме и некоја журка, настан и што и да е, така да ќе зачекам за ова пандемија малку да стивне, па да излезе промоцијата да биде. Инспирацијата дојде природно, ја напишав книгата од срце. Додава Јован, благодарение на неговото образование од областта на психологијата, тој успеал подлабоко и посуштински да го разработи своето ново дело. Се надева дека заинтересираноста кај читателите ќе биде голема, како и за неговите предходни книги.